Министерството за образование и наука со подготовка за изработка на новите наставни материјали за четвртоделенците. Министерството и Бирото за развој на образованието ги продолжуваат активностите за етапна имплементација и ефектирање на новата концепција за основно образование, која треба значително да ги подигне стандардите за квалитет и суштински да ја промени базата на национален образовен систем, соопштуваат од МОН. Сите содржини во материјалите за учење и прирачниците за наставниците треба да се базирани на современи, научно засновани и релевантни сознанија, а сите примери и активности да бидат креирани на начин и авторски јазик кој ќе биде интересен за учениците и соодветен за нивната возраст. Истите треба да ја промовираат еднаквоста и почитување на различностите, да ја подржуваат мултиетничка интеграција и да придонесат секој ученик да ги постигне очекуваните резултати од учењето и да стекне компетенции дефинирани во новите наставни програми за четврто одделение, наведуваат од Министерството за образование и наука. Материјалите за учење се однесуваат на предметите македонски јазик, албански, турски, српски, босански јазик, математика, природни науки, историја и општество, додека прирачниците се наменети за изведување на настава по музичко образование, ликовно, физичко и здравствено и техничко образование. Од друга страна пак родителите кои веќе еднаш излегоа на мирен протест низ сите градови во државата против дигитализација на учебниците, во среда 26 мај најавуваат втор мирен протест исто така низ сите градови во државата. Тие бараат нивните деца да не бидат експериментални глувчиња, да се има слух за нивните проблеми и да продолжат да се користат печатените учебници.